Некогашната парола «Книгата е прозорец кон светот» за младите повеќе не важи. За нив прозорец кон светот е интернетот. Книги читаат само понекогаш. Ако тоа од нив го побараат наставниците. Па не баш не читам редовно, за жал. Зошто? Па во подмодерните времења ги имаме телефоните. И за жал книгите се помалку и помалку се користат. Меѓутоа денеска си наставам на книга, тоа значи дека ќе си купиш книга? Па би требало. За мене не, ама за моите родители би можело да се купи некоја книга. Зависи. Повеќе да се рече порано сум читала, но сега повторно почуваме и купивме нови. Зависи ако имам некоја нова книга, може да прочитаме. А исто така и сурфање на интернет. Време на време. Ако има некоја интересна книга, може. Ако не, на телефон. Да. Се наоѓа време за добра книга, но и социјалните мрежи ги користиме доста. Како родител сметам дека давам добар пример со читањето на децава. Малку потешко иде, нели? Меѓутоа знам дека ќерка ми чита. Дека е така потврдуваат и дел од издавачите на овогодишниот сајм на книга. Дефинитивно малце повозрасните, оние кои што се или на студии или само што ги завршиле студиите. Мислам дека тоа е вака група која што веќе и финансиски почнува да се осамостојува. За жал помладиве генерации се посетители, има организирана посета од училиштето, но се уште е далеку нивниот интерес од тоа што треба да биде. Сега повеќе се заинтересирани за англиска литература, меѓутоа ние форсираме и веруваме дека ќе ги убедиме да читаат на македонски јазик. Ние конкретно во нашата издавачка куќа имаме понуда на детски книги, така што се надевам дека се повеќе и повеќе ќе читаат на македонски. Најмалку читаат средношколците и основците, а книги купуваат кога се на попуст. Слободното време најчесто го поминуваат на интернет. За разлика од нив, за повозрасните, технологијата не е предизвик. Кај нас конкретно, да речеме, од 14-15 години па натам. А во пол и машки и женски подеднакво. Значи машките купуваат многу трилери. Ги читаат и нели не во хартиена форма, меѓутоа си сакаат и книга. 36-тото издание на сајмот на книга завршува утре вечер во 20 часот.